problem ne može da bide po neverojaten i da go pritisne čovjek, međutim, tok mu ti je najteški migovi, treba da shvatim da ništo suštinsko ne je smenjeno. Znači, vi ne verujete da ova komisija će najde bilo koga nekakvo rešenje, na primjer, za definicije na Goce Delčev ili za Vtora svetska vojna, na primjer? Ba, ja ne gledam zašto treba da se soglasime. Koji državi ima komisiji da se soglasa? Pa se povekuva na iskustva Francije i Germanije, za pomirovanje nekakvo... Vidite, Francija i Germanija koga ga ispomnuva posle Vtorata svetska vojna, tije se potpuno druga situacija od koliko Makedonija i Bugarija. Francija je golema i samostojna država, Germanija je golema i samostojna država. Francija beše na stranata konečna pobednika, iako beše prvo pobedena od Germanija, a Germanija, iako beše u početok od pobednik, beše nakraj porazena kako nacistička država, fašistička. Tije dve državi uspostavija potpuno poinakov odnos i može poinako da razgovarati od koliko Makedonija koja beše vosostavotna osmanlijska država do 1911. Potom vosostavotna kraljstvo Jugoslavija, kada što beše golem pritisok da asimilacija na Makedoncite odnovo kao i južni Srbi i tako natamo, menuvanje prezimenja, nepriznavanje to jazik, crkvata i tako natamo, do okolnosti u koji po raspadu na Jugoslaviju veke nemaše nikakav autoritet posilen da ja zaštiti od ovije apetiti koji se relativno novi, da se razbereme, bideki ne to, a što velat so stoletija. Bugarija ne postoji so stoletija, Bugarija postoji kako samostojna država od 1878. Ako go zaboravimo onoj period na Vtorato Bugarsko carstvo, tuka ima jedan gap od jedno 600 godini, 500 sekako i 50. Spored toga, što bi možele da napravime? Če pregovarame. Moja procenka je ova, racionalno odnesuvanje na političko nivo. Postojano da posočuvame na to da ne može opravdano da se dovede u prašanje kolektivno izjasnuvanje, samoopredeluvanje ni nacionalno, ni jazičko. Deka je to flagrantno kršenje na site najvisoki dokumenti na čovjekovi prava. Da, već je ofanziva, već se izdava bela knjiga u ponedelnik. Neka izdava, nije kontraofanziva. Pa nema naša kontraofanziva, naša ta diplomatija pobića je... Ja što treba da se prepada. Ima strategija čuti traj, da. E pa to je to. Sad to, ne znam, da li je politika ili mentalitet. Nadvor od toga, celio to ovaj fond na humanistička i, da kažem, intelektualna Makedonija, da se angažira bez ogleda li se Makedonci, Srbi, Albanci, Turci, Bošnjaci, da se angažira u afirmacije na makedonski identitet i kako kulturen, i kako književen, i kako likoven, i kako graditeljski, i tako na tome imamo sjajne arhitekte, imamo ostvarovanja u mnogu područja u kojoj prosto će se vidi od 19. vek vrije od Makedonci i od makedonština do den denes. I nema nikada sporno da li se to Makedonci, a na diplomatski plan uporno da se bara opravduvanje za uopšto pravo to da se ospori kolektivni identitet i jazik. Toga što paralelno od Ejki na ova ovdje će ih blokiraš, oni će napadjati, će izdavati beli knjige, nije ušte po beli, ali će go zapreš na to da nema pravo da ti go osporuva to. Da, site uvjerovat kaj nas od deka nema da prihvata, da razgovara za identitetske prašenja. Sve do deka ne se preseče, nije ne smelo situacija da presečem inako realno. Ono što dadov primjer, na bilo koji stvarno čovjek su malko integritet i samopočitovanje, da mu kažete što si ti Makedonac, a be ne si, nema pojma. To je, ako ne je tepač da te udri, gotovo, ne razgovara veke su tebe. Za to nema da spori. Će bide nezamislivo, neko je seriozno da počne da dokažu, ja da dokažu neka sam Bošnjak. To je da vi da dokažuvate neka ste Makedonec, na bilo koga. Pa nema da razgovaram, pa to i ne može da je dobronameren ili ne može da je pameten. To je ludak. Ako seriozno očekuva od mene da mu objasnam neka, ili vi da mu objasnite neka ste Makedonec. Znači, ne se razgovara. I to beše recept. Međutom, to je recept je propušten. I sve ga se razgovara, ali sve ga se razgovara da mu se kaže da kad pazi, vidi što praviš. Ti baraš nešto što je krajno nedopustljivo, ajde ne nepristojno, nego protivno nas ite
сите норми на меѓународно право. Што доколку обстоја велите 20-30 години, што доколку обстоја ваквата политика на Бугарија, а биде толерирано од Европска унија, сега некои што се ремонтирани кај нас многу велат да си го вратим името. Дали е тоа реална опција, бидејќи кај нас и опозицијата во формалната комуникација и во службената комуникација се уште го користи името Република Македонија. Се тоа дали е поигрување со чувствата на македонците или е реална опција? И да ни ја дадоа датата, а беше срамно или бесрамно како сакате, што не ни ја дадоа датата, после сето она што направивме, само понижување и така и само откажување, ајде поблаго речено, и да ни ја дадоа за 20 до 30 години неќе станевме членка. Вака ни шанса не ни дава да се надеваме. Вака тој не дава ни шанса. Враќањето на името, мислам, многу нешта се менуваат. Евреите од Мојсије 2000 години и повеќе, 2500 години беа без држава, беа до 1568 казнувани со смртна казна ако влезат во Англија, ако ги фатат во Англија, 1492 беа протерани и од Португалија, и од Шпанија, и само Османлиската држава ги прими, а малце подоцна нешто Холандија ги прими. Беа криптоевреи секаде се дома изјаснува како евреи, али јавно мора да прифатат, што знам, Маркс е еден од таквите и така натаму, руските евреи се сите, тој тип евреи, задржаа свој идентитет, сега има држава. Зошто не би ние? Ама за 20-30 години, па вечно ќе живееме. Постојано има нови генерации, тие се 2000 години, ние требаше да мислиме на тоа. Бе нека не запираат се, а наредните 100-200 години ќе не оспоруваат. Па или тие ќе се заморат, или некој друг ќе дојде попаметен да не го бара тоа, но ние нема да дозволиме. Е, сега во таа смисла нема да речеме да се откажеме тоа, да го вратиме името. Еден ден, полека, без сила, без ова, она. Нови генерации, важно е да се посее семето на самопочитувањето. Семето на самопочитувањето како поединец и како заедница на која и припаѓаш и со која си сроден. Луѓето забораваат дека припадноста на една нација не е формална, на еден народ, на еден етникум. Не е тоа ќе се изјаснаш како ние сакаш. Не се тоа флуктуирачки, па не се тоа флуктуирачки идентитети што е една голема бесмислица на еден Бауман, да не влегуваме во теориски расправи. Тоа е припадност која е емотивна, која е поврзување со животот на таа заедница, присноста. Тоа семе треба да се посее чувството на самопочитувањето на собствениот народ. И тогаш, ако не ова генерација наредна, ако не наредна трета, ако не трета, најнаш ќе дојде тој ден. Не, професоре, велат, ако не сме во тој процес, во НАТО и во тој процес на интеграција на ЕУ, тоа се тоа ќе биде. Дека може да има дезинтеграција на општеството, дека македонците и албанците ги држи како лепак, единствено тие процеси, дека ние можеме да се распаднеме како држава, доколку не сме во тој процес. Што ќе биде с мене, тоа реално? Мислам, беа без држава, сите овие народи на Балканот беа без своја држава, односно беа во една држава, али нема своја држава. 500 години. Што се случи? Беа во една држава, она парола, сви Срби у једној држави, па тие беа во една држава. И во Македонија, и во Словенија. Македонците има перманентен страв дека ова држава може да, ама, да се распадне. Нека може да се формира голема Албанија, слушаме Косово, дека ќе се формира... Ама ете, Југославија, и се распадна Југославија. Се распадна. Имаше страшни работи, горе-долу некаде пострашни, некаде помалку, меѓутоа се распадна. Мислите дека неоправдан стравот или треба да го победиме? Брасовицки сојуз беше најголема држава во свет, па се распадна. И што ќе биде ако се распадне? Османлиска држава, Хабсбурско царство, тоа е време на распаѓање на огромни држави. Што се случи? Се распадне Југославија, создаде Македонија. Што сега? Ама кого го плашат со тоа? Ќе мора да се организира политички живот, обществен живот, економски живот. Целата работа е да се задржи, како што реков малце, повеќе самодоверба и ведрина и солидарност. Ке настојуваме да бидеме умни, ке дозволиме до некаде, кога веќе почнавме да попуштаме, но мораме јасно да кажеме дека тоа е привремено тактичко и да не направиме грешка повторно да пристануваме без да имаме гаранција. Тоа требаше да се потпише оно и ми кога ќе влеземе во Европска унија. Тогаш кога менуваме името на државата, ако сакате името на народот, со право да биде Димитро интерно... Димитро велеше дека не било опција тоа. Сум го прашувал во ова студио, велеше дека не било можно да се издејствува. Па не било можно. За вас е невозможно. За мене е невозможно ова.
Што значи? За тоа за сега нема да разговарам. Тоа значи тоа. А не ако е за вас невозможно, е па добро, онда ја ќе попуштам. Зошто ти да попуштиш? Важно е, професор, што говорите, да се задржи хомогеността во државата. Верувате дека сме близко до тој концепт на граѓанско општество, на едно општество за сите, или... Па јас мислам дека тоа, под овие притисоци кои се негативни, кои се сериозни притисоци, политичките елити делумно би сакале федерализација, али не им е во интерес, не се толку кусогледи. Да стане политички лидер во една мала, да речеме, од Групчин до некаде, некој, а некој од Куманово до некаде, е многу помалку од колку да биде втор ешалон во хомогена Македонија, каде што ќе има подпора, едни од други ќе имаат подпора. Граѓаните пак мислам дека се многу повеќе усогласени да останат заедно, но како и да е тоа ќе го решават поголемите сили, а ако си задржиме таа внатрешна самодоверба, самопочитување на собствениот етнички, али и на оној комшискиот, соседниот, на внатрешната кохезија на државата како заедница, мислам дека сите тие промени се просто козметички, надворешни, и тие ќе менуваат нешто во структурата на моќта, али не во животот на поединецот. Веројатно ќе зависи многу и од финалното разрешение на косовското прашање, клетка, како ќе се реши тоа. Единствена реалност на овој свет е поединецот. Се ова друго се абстракти, власта, институција, држава, тоа се абстракти. Поединецот е единствената реалност. Не, не е исто дали живее во собствена држава или во туѓа држава. Не е исто дали живее со самопочитување или без. Не е исто дали живее среќен или не. Не е исто дали живее готов да го даде она најдоброто за оној што го сака, или станува себичен, и дали е смел или е храбар, дали размислува слободно или се плаши од било кое шушкање. Во таа смисла, што и да се смени. А гледајте како се менува државите, но ластовички да доаѓаат во своите гнезда и... Да, се споменува за Косово поделба, дека може да се спојат со Албанија доколку не се реши за брзо време статусот. И тоа предизвикува тука што стравови. Предизвикува стравови кај кого? Кај власта? Ма не, не предизвикува. Реално да размислува што предизвикува стравови. Па дека може да се формира како голема Албанија. Македонците и албанците не војувале никогаш. Освен во епот Кузман, кој инаку собирал харач во името на Солунскиот валија. Меѓутоа, тоа е епизода. Немате војни меѓу македонци и албанци. Дали еди право имаше конфликт? Тој беше... Ма, немате војни. Не беше тоа многу далеко. Чекайте, да го споредите со судирот, со Србија, Бугарија, Грција. Тоа се народи кои имале взаемни војни. Албанците и македонците немале взаемна војна. Конфликтот од 2001 е непосредно минато, кое знаеме што е и како е, и знаеме дека, добро, беше испровоцирано, тоа е јасно, меѓутоа, реално, тие немаат големи хипотеки. Историски хипотеки немаат, какви што имаат, за жал, другите балкански народи. Огромни хипотеки на практично најмала хипотека во тој поглед и најмала опасност од асимилација од се токму на релација македонци-бугари. Ниту оспоруваат името, оспоруваат, ниту оспоруваат знамето, ниту оспоруваат грбот, ниту оспоруваат јазикот, ниту може да го оспоруваат. Ниту оспоруваат црквата. Соседите, Русија, па да, Србија, Бугарија и Грција, секој нешто оспорува. Бугарија, која призна Македонија прва, не ги призна македонците никогаш, па ни тогаш. Кога ги призна прва за малку пред Турција. Не призна македонци, призна Македонија. И во таа смисла ги оспорува и натаму. Албанците не го оспоруваат тоа. Не оспоруваат химната, бара да се промени. Ниту, ама не оспоруваат, сака да се додаде и за нив. Али не оспорува да постои македонското. Не оспорува македонец како македонец, не оспорува македонски јазик. Во таа смисла не може, не постои опасност за асимилација, додека за голем дел српска, да кажам, десничарска опција, сум ги слушал на телевизија. Вие не живеете во Македонија, вие живеете во Стара Србија. Ова све се јужни Срби, не се македонци. Они се исто така, со истата таа идеја. Меѓутоа, тоа немате на линија македонци и албанци, а имате многу работи кои исклучуваат можноста од асимилација и од
супремација на едните и другите. Да не се толку блиски идентитетите. Така. Како што се со српските. Ето тоа е тоа. Горските. И македонците и албанците имаат исти маки во оваа држава, и македонците и албанците се селуваат. Најмногу поради нефункционалноста на државата. Сега така, владата вели дека можеме да се европеизираме и самите, дека и без тој формален процес на преговори. Тука би сакал да фрлам да само нешто. Тоа не одиме во Европа, не прима Европа. Ова е Европа. Ние нема да одиме никаде за да одиме во Европа. Не треба да одиме. Ние сме Европа, пред Европа. Не да одиме како стандарди, не, како во Европска унија да се зачлениме. Не, ние премногу дефанзивно и да кажам, искомплексирано реагираме. Ова не е можно во Европа. Ова е Европа. Не само географски, културно, историски. Од тука почнува поимот Европа. Второто пеење на Илијада, терминот Европа е тука прв пат спомнат, не е спомнат во Оксфорд, ни во Сорбона. Повеќе мислиме на животен стандард и на функционирање на државата, на владење на правото. Европска унија, не сме членка на Европска унија, али сме Европа. И во таа смисла, не треба да толку инфериорно да действуваме. Далеку Европа, ќе одиме во Европа. Никаде нема да одиме. Тука ќе седиме. Треба да се зачлениме во една институција на држави која има своји предимства, има своји недостатоци, своји правила. И тоа ќе видиме како може да се направи. Ако сака да не примат, за жал, многу зависи од нив, или речи се зависи од нив, освен ако не притиснат на некој, ето да кажам, не, понижувачки предлози во кој случај сме ние стали беше, на испит. Професоре, дали можеме ние самите да ги постигнеме целите што сакаме да ги постигнеме со членството во ЕУ, а тоа е подобар животен стандард, значи да живеат луѓето побогато, да има повеќе работа, да има подобар стандард генерално и да има функционална država, да има институции владење на правото. Знаете како, ба, дали можеме самите тоа да направиме? Па, бидеќи... не можеме. Веднаш кратко и јасно, не можеме не затоа што сме неспособни, него заради тоа што е современиот свет, особено Европа. Целина и Европска унија е она што е Европа, и Русија е Европа, и Украина е Европа, не се Европска унија. Тие се дел од европска историја и културна и секаква, меѓутоа, тие се толку поврзани, што не може никој ништо да направи сам. Ете, не можете да добиете лекови од Файзер, затоа што Файзер наводно блокира една самостојна држава, донација да даје 8 милиони. А како ќе се развиеш економски ако тој не прави пречки? Или ако тој не дозволи, или ако тој не помогне. Затоа што е врзано се, во таа смисла, со една соработка во која би престанале притисоци, ако би ни било дозволено, меѓутоа тој уценува, поставува, која ќе станеш член, тога ќе имаш и прединство. Тоа е она што јас лично мислам дека не е во ред. За членувањето на сите европски држави во Европска унија требаше да биде безусловно, нака како што влезе Грција или Португалија. Безусловно со тоа што ќе ви помогнеме што поскоро со заеднички сили и на институционално, законодавно, економско, на друго ниво да се опоравите и согласите со нас. Се влегува безусловно. Не помина тоа време, остачите, ба знам, помина, ама не помина во смисла не тоа некое време кое не се враќа. Тоа е став кој може денес да стапи на сила, само ако сакаат. Не тоа помина времето на да кажам неолитот. Тоа не се враќа. Али ова време се враќа. Тоа беа исто така одлука прими. Зошто да не нема може? Такви политичари во Европа сега, ниту атмосфера. Нема тоа расположение, меѓутоа, реално е сосема можно. Може да кажат сите европски, ако е стварно проблем Западен Балкан, ако на вистина не се коцкаме со тоа или не гледаме да извлечеме нешто повеќе на меѓународен план против Русија, на стратешка, геостратешка позиција на Западниот Балкан или на Балканот во целина. Дај да ги викнеме сите тие држави. Србија, Босна, Црна Гора. Да, се говори за некои алтернативи и Македонија некој... и да ги примиме, да им даеме огромна стручна помош, институционална помош, економска помош, строга контрола на средствата и да влезат безусловно во Европска унија за 5 години. Тоа ќе биде еден од најпродуктивните и најцврстите делови, бидејќи овде населението се уште релативно младо, способно и така натаму би се вратиле многу. Тоа е сосема идеално сценарио, професор. Така што во таа смисла не е на повид, не, да. Не е можно, али изгубивме 30 години може, како држава. Може. Од независност изгубивме 30 години, не го искористивме тоа време самите да се издигнеме да, како држава, да направиме пристојно место за живење. И на тука, тоа, и на тоа имам сега, мала резерва. Сега нема многу простор за оптимизам. Еве транспаренција. Не дека некој од нив не направиле грешка. Уште не сметаат за хибриден режим, уште не сметаат за корумпирана земја. Дали е тоа перцепција или реално? Се владата вели дека тоа се флоскули кои се делумно подкрепени.
Меѓутоа, еве, за тие 30 години не сме направиле, сме ги загубиле. Ние бранефме една позиција, на крај капитулиравме. Бранефме позиција дека нема да попуштиме под притисокот да се смени името. Тоа сметајте го и така, дека 30 години таа позиција се бранеше, накрај се попушти. Ама, време самите да се реформираме. Ама, тоа сакам да кажам, не можевме да се ресетираме. Делумно можеме, но присуство на надворешното влијание низ цели овие 30 години е десеткратно поголемо него што беше во сите од 45-та до 91-та. Некаде 71-та или 2-та, два авиони на НАТО надлетаа Меѓумурје, Словенија. Дојде остар демарш и дојде извинување дека тоа нема да се повтори погрешка. Од 91-та, после распадот на Југославија, во сите овие држави, имате странско влијание кое е огромно и кое не може да се игнорира и кое е де-факто решавачко. Тие определуваат рамките во кои, наравно, може да се повлечат некој потези подобро, некој полошо. Но стварна можност да донесете самостојни одлуки тврда, одговорна. Немаше ниту една единствена влада од овие држави кои настанаа од распадот на Југославија. Така што не, професор, никој не треба да бидеме корумпирани, се тоа, тоа си е до нас и до нашиот систем што не мислиме на исто, не мислиме на исто, мислам на тоа дали се загубени дека може нешто радикално друго да се направи, а дека се на најлош начин упропастени, тоа е точно. Имено упропастени се токму од тој од долго време на желбата да се дојде до власт, до прилика која се сменуваат на 4 години и одат само на тоа секоја од нив корумпираноста е. Не, јасно е, секоја власт корумпира, апсолутна власт апсолутно корумпира. Општо правило во политиката. Рецепцијата на ете тој индексот на корупција е не беззначаен, али не е ни апсолутно екзактен. Имате катастрофални, огромни, монументални коруптивни скандали во некои држави кои апсолутно не се вклучени во тој извештај, во тој репорт. Од друга страна, кај нас е корупцијата и непотизмот правило кое, јас не знам зошто, се повикуваме на ова или она влада или на времето на турците и така натаму. Секој одговорен, не е тоа наследна болест, секој одговорен за своји собствени постапки и својот собствен систем може да воспостави секоја нова власт со стриктно и решително пресечување на сите непотистички и коруптивни дејности. Но не го прави, односно затоа што сепак еден компромис влече веднаш во друг, а една корист влече веднаш во една уште поголема корист и тоа е огромна грешка од наша страна, тоа сигурно. А дека можевме и во најдобри околности да постигнеме нешто битно, повеќе не можевме. Али дека упропастивме најмногу што можевме, тоа да. Сега во морот да помене нормално како опозиција ги користи овие извештаи да напаѓа власта, бара оставки од функционерите, бара нови предвремени избори. Дали се тие некакво решение за Македонија? Па, тоа е како дали нешто ќе решат избори? Тоа се очекува од нив. Нив им е должноста, на било која опозиција е должноста да одвај дочека вакви работи, да посочи дека е тоа полошо него што било во најлошото време на Груевски, како пласман на таа негативна листа. Меѓутоа, се разбира дека самото, нечем да кажам, составот на тие луѓе, бидејќи не би одел во лични оценки, но климата во политичката структура во кај нас, во сите партии генерално, е таква што не би сменила ништо кога веднаш радикално би се смениле сите и било која да дојде на власт би превзела исти тие образци на делување уште доста долго време. Јас реков, верувам дека тоа може наеднаш да се пресече, бидејќи тоа не се реални тешкоти и непремостиви. Тоа е прашање на одлука. Да, многу, така... го, многу држави го успеале во тоа, да. Естонија има многу добри примери. Има неколку држави, има нордиските земји, имаат иначе генерално ниска стапка, но кај нив тоа и не беше никогаш дел од, така да кажам, фолклорот на политичкиот живот. Овде тоа нужно да се обврзе се. Како што рековте вие, нели, во оној разговор пред малку, директорот на Национален парк ќе биде сменет, ако дојде нова власт, ќе го тури својот директор на Национален парк.
холандскиот амбасадор го запрежува тоа. Да. Да, именно што стварно нема никаква врска, али од позицијата на овие политички има. И тој ми е еден адут. Како она што зборевме за Европската Унија. Да, професоре, тоа ги обесхрабрува младите и затоа се заминуваат. Гледаат дека тоа само се минуваат партиите, но... Ги обесхрабрува, суштински... ефите, некои други ги охрабрува. Мислат, ја ќе дојдам на местото на тој директор, ако сум во ова партија доволно истакнат бидејки, они со тоа сметат како со нешто што може да се на некој начин, што би се кажало, реализира, уновчи, нели, во таа смисла. И тоа е позиција која за која ќе добијам нешто друго од некој друг. И тоа е она што е катастрофално во овој поглед, така што не направивме колку што можевме, а во позитивна смисла, а во негативна направивме, речи, најмногу што можевме, но треба да сме свесни дека целосна автономија ниту имавме, ниту имаме од 91-а до денес ниту една држава на Балканот. Вомор да помани сада само не може да постигнат консензус за ниедно клучно прашање изминати во неколку години, така и сега за пописот. При крај сме со емисијата. Да. Па сакам да ве прашам какви се вашите очекувања, дали воопшто ќе успее оваа операција, ве 19 години не сме. Не, тоа е, знаете што е лошо? Лошо е што отиде многу силно тој ривалитет меѓу тие две партии. Ривалитетот е добар и здрав, но кога ќе стане патолошки не е добар. Ни меѓу двајца луѓе, ни меѓу две предпријатија, особено меѓу две најмоќни партии во една држава. Мислам дека ривалитетот овде веќе премина во таа фаза на взаемно неподнесување, да не речам омраза, и тоа не е добро. Било кој повод се користи за соочување и конфликт во деградирање на оној другиот и афирмација на својот став. Пописот во овие услови, со пандемијата, неподготвени, има аргументи да се одложи и да се бара одлагање. Пописот на резидентното население, баш само стриктно на резидентното, кој е тука, не кој е, како што велат некој, може веднаш сега да се утврди компјутерски колку има резидентно население, али дали се тука? Со тоа дали плаќаат, дали се пријавени, дали се така на тоа? Резидентно население кој е стварно тука? Има и тоа основа. Но, од друга страна, дали е проведувањето на таков попис стварно нешто што е прашање од политички првокласно, прво политичко значење кое ќе ја дисквалификува СДСМ или ќе ја квалификува како патриотска ВМРО-ДПМН. Не, го пренагласија тој проблем. Дека има одредени... Стравувањето се дека ќе бидат штелувани резултатите. Па, штелувани, што значи? Одново во оној клуч на бројки и проценти, 20%, 25%, зошто да, лицитација веќе не, нема да признаваме лицитирање, ако е тука, тоа е тоа, нема да признаваме, може би е тоа мотивот да се одржи, а може би тоа би бил најдобар мотив да се одложи пописот, да се одустане од тие лицитирања, може би заради тоа не ќе да вида точно резидентното население, дали затоа што е процентот под или над очекувањата, тоа е сеедно. Меѓутоа, дека е веќе промовирано во многу значајно прашање, иако не заслужува таков статус. Да, во нормални држави тоа е статистичка операција. Но... Тоа е цел проблем. Кај нас но не е воздигнато тоа, но... е на тоа просто како да судбината од државата зависи како да кој знае какви скриени мотиви лежат кај оние кои сакат или кој знае каква огромна идеја на ослободување лежи кај оние кои би го запреле пописот. Но пописот треба да биде само статистичка операција и мислам дека би можел да се подели на тој дел резидентно, само стриктно резидентно. И паралелно да се води список на оние кои се точно тука. Не дали он картица плаќа, дали е сега тука. Во овој момент. Ама баш сега е отиден пред два дена во Солун. Не е тука. Крај. Кој е моментално во Македонија? И пописот на оние кои се тука затоа што се отидени пред два дена во Солон и затоа што веќе година дена работи и живее некаде во странство, но на сите државјани, тој инаку не е вообичаен тој попис, бидејќи Ирска еднаш процени дека така би имала околу 120 милиони жители. Из Австралија, из Северна Америка, Канада, Соединетите држави и така натаму. Тие така, се со потекло, се држави. Па да, па да, кои се, па да, али по потекло кои би можел да побара државјанство, но не го бара. И во тој контекст... Идеални услови нема да има кај нас за брзо време да има нормален попис, но
прашање да, дали тука, сега ни е потребен или ќе ги подегне тензиите уште повеќе. Но и тука би требало баш околу тоа тензиите да ги смали самото население, да ги смали, да не им дозволи на политичарите да ги конфронтират луѓето едни спротив други за или против пописот. Да се не конфронтираме ние. Нека го решат како ќе го решат политичарите, дисциплинирано како ќе се одвива пописот, да дадеме податоци и да оставиме нека помине тоа, тоа се така да кажа, маките на тие луѓе, а не треба да биде нешто што нас би не разединувало или конфронтирало. Професор, благодарам што бевте наш гостин. Со вас секако, секогаш поминува времето брзо. Се надам дека ќе имаме прилика повторно да бидете наш гостин. Па ако не поскоро следната година со Господ напред, еднаш годишно, ни мене ми беше чест и задоволство. Навистина со вас е возбудливо и инспиративно да се разговара. Благодарам, професоре. Почитувани гледачи, ви благодарам и вас што бевте со нас и ова вечер. Останете на Канал 5. Следаме следниот петок.